Сакате да привлечете пари и почитување? Таротот открива како. Парите не се само бројка на вашата банкарска сметка. Тие се енергија и начин на размислување. Денес го прашуваме Таротот кој начин на размислување ќе ви помогне да привлечете изобилство и почитување. Првата карта, Магионичарот. Манифестација. Користење на вашите вештини и ресурси за создавање богатство. Втората карта, Царот. Авторитет, лидерство, преземање контрола врз вашиот финансиски живот. Последната карта, десетката парички. Наследство, стабилност, богатство кое што трае со генерации. Таротот вели, имате моќ да создадете изобилство, но тоа бара одговорност и визија. Кој чекор ќе го направите денес кон вашата финансиска слобода? Коментирајте подолу и следете ме за повеќе упатства од Таротот.